Алармантно, годинава во регионот во прво одделение се запишале 11 паралелки помалку од очекуваното, односно 316 првачиња кои требало да се запишат на училиште не се пријавиле во првиот уписен рок. Најголема разлика помеѓу планираното и запишаното има во Штип. Овде се планирани 538 првачиња, а се запишани само 376, односно дури 162 помалку. Во основното училиште Ванчо Прекес се запишани 127 ученика, од кои два ученика поднеле документи без уреден вакцинален статус. Во основното училиште Гоце Делчев 52 ученика, сите ученици се со уреден вакцинален статус. Димитар Влахов 101 ученик запишан, еден ученик без уреден вакцинален статус. Тошо Арсов се запишани 54 ученика, овде сите ученици се со уредна документација. И училиштето Славико Арсов запишале 42 ученик. И овде сите ученици се со уреден вакцинален статус. Во останатите општини состојбата е следна. Делчево планирани 150, а запишани 90. Виница планирани 191, запишани 154. Берово 90 со 86, Македонска Каменица 83 со 41, Пробиштип 132 со 105, Чешиново Облешево 40 со 38. Исклучок се Зрновци со планирани 23, а запишани 24 првачиња, а најпозитивно изненадување годинава е Кочани, каде се планирани 250 првачиња, а се запишани 270. Ова се секако позитивни, но ретки примери кои не ја менуваат многу општата слика за загрижувачкиот пад на бројот на ученици. Конкретно, само во Штип за една година бројот на ученици во прво одделение се намалил за 68. А споредбено со минатата година, минатата учебна 2018-2019, кога имало запишано 444 ученика, оваа година во првиот уписен рок до 31 мај имаме запишано 376. Не значи дека во текот на септември нема да имаме запишани нови ученици во вториот уписен рок. Ова е податок кој секако загрижува, но досега никој не успеал да најде решение за него.